Јас се викам Христо Димитров, Никола, татко ми Никола Димитровски. Роден сум на 12 децембар и по старо, 1893 година во Битола. Иначе имам четири сестри, прво најстарата Фанија, Асмасија, Марија, Домника, па после сум јас роден. После мене ми се роди братче едно, Васил, и сестра Лопе. До време во Турско бев тромбелација. Јас бев во нашиот реон најразвиен. Со сите, и поголеми од мене, и помали, се борев и ќе кутлев, ќе ми ја врза едната рака. И ќе такова. Тоа беше во 905 година. Јас бев некој 20 години така. Или и турка ашиците. Тогаш примитивни, сами си правевме играчки. И тоа да биде и Турче. Јас му велам, се погодив до него. Шо е турка, шо е? А сиктир бе, ѓаур, сиким орадани, сиким крстани. Тоа значи, ние христијаните, како и ние на Турците, друго е да му речеме оти муслиман е, друго е Турчин, се лути. Така и ние каурин, христијаните, а ние ѓаур ни веле, оти на инет, а не бе ѓаур, сиктерот. Ни го кара крсто и верата. И јас најдеш, тоа не знаеш оти јас знаев турски. Киме бе, аврадани крстени, заврат и го фрли во Драгово. И побегнаме, велам на децата, бегајте сега, тешко, видовте што му направи, видовме. Ако кажете, ќе му речеме да го видиме, го знаеме. Кај седи, не го знаеме. А никој не знаеме чие е тоа дете, тоа да видите тоа. Случајно го извадо, беше во вилиците крво и тече. Е, не дојде, остана така. Цела недела се криев, кај што е сега Сточниот пазар, колиби имаа бачанчите, ми носеше другар јадење, да не ме види, да речат ова. Ама сигурно се уплаши може татко му, не дојде уште еднаш да не го нападнеме. И не, остана незнајно. Најбенаџи имаше од бугарската училиште и од грчката. Од Србите и од Власите немавме мака. На мирните. Тие се јаде. Шпионираа поќе овие Грците против нас. И е, она во бугарската беше. Таа шлакајци. Ако не утре Драгор дојде, па оди таму. Веќе 6 месеци. Учија алфа, вита, гама, делта, епсилон, зита, ита, грчката азбука. Па подолу, па те нашол бугарскиот. Ока оштаво. Ако не оштаво, ќе ја шуте. Па врати се кај бугарски. Е, разбраме оти не ги има Романците и кај Србите, па таму оди. Почнаа да ни прават антени, носевме чели, сиропиталишта, па Грците од Морио са немашки собраа едно чудо да таквала. И се прошири тоа. Кој едно време, тогаш сами си игравме. Немаше како сега играчки. Прескакулици, долга магарица, тура подгаз, не знам што. И да ти науча, да ги курдиса учителите тие Грците, да бидат против нас, во тоа време имаше сега. И јас имам работено со такви. Прашци се вика, со конец се фрла. И дојдоа да не напаја, се погодиме, колку поручек, ко свршове за дома, со играчки се останат. И Ицо, еден другар мој овде, се умрени. Моите пред 30, пред 25, 20 ми се изумре. Ме остана, ете, во 107, да влезе. И, што се кажа, и го удери тука. Ама не директно, вака кој. Кој бе, бе, рече? Напред и сите. Тогаш точевме коски, викаме, оние кашики, за челите што клаваме, ниски или железни, запце го. Кој фатиме? Мала, писка тие, гази, и раскапаме. Немаше никој, после видоме, ни каза, отиде, побегна. Не јавија на полиција, не тужија, не знам, не знам, цела недела не учеа на училиште, оти не е вистина, јагнашина, не знаеме кој се. И тоа беше нашето. Имав баба, да, мајка ми, мајка. Тогаш беше занатот, оти ние во Турско и да учевме, и да не учевме, немаше да бидеме чиновници. Сетне, како што ви реков побргу, се отвори гимназија, ојдоа наши, али доста беше. И се даде да одиме во Турска и обавезно да учиме турски и учевме. Значи, и да пишам јас, наопаку се пишеше. Ако дојде 10-та година, баба ми, дека еден син, да не заскитам со учење. Тоа време можевме да бидеме рисјаните ние две работи. Учител и поп. Немаше во власта да влезеш, судија, кмет, не знам што. И за жените учителка. А сега има што сакаш, се и министри има, женски и машки. И најмногу мерак имав по кондураџија. И во тоа време ојдов кај Мијак, ми кажува така и така. Ме натера многу, побегни, побегни. А таму, се таму, половина ѓоној ми дадо, да, така, Вангел Мијако се викаше. И така. Ама беше многу каскатија, еден топици женски имаше, едно парче наред овие. Мајсторе, му велам, мало е, не излегува. Оти, рече, чекано, зошто е и железот? Ќе ги ушчукаш. Мала е, овој палецот го скапав. 300 бои, осиле, калфите големи, тие ќе паднеа во несвест. И ми се казни са. Са други му велат кај друг бојче, кај Сато, кондураџија. А ми рече, море, шо има таму, рече, ама каскатија, шеста поле, прај поле регионе. Нека дојде тука, 12 ќе му платам. Во втората година веќе. Многу бев. Одам таму работам. Научува каршија од Пемовци. Оти прави и мали сега, и деца, колку зема, 12, 15 ќе му дам. И стасав за две-три години калфи, тогаш кои беа сиромаси, и 50, 60 години, динари, пол дено работаја, 2 динари, 10 динари куси, чели беа, коштаја.